Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме брускети со домати, печени на тиво кога. Летото е карактеристично по доматите. Сочни црвени домати полни вкус, а еве и еден рецепт кој ќе ви помогне да го засилите вкусот, печејќи ги доматите на тиво коган и мешајќи ги со лук и билки, се во ова подоцна сервирано на подпечен леп. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба 3 големи домати, 1 рака чери домати, 3 до 4 чешниња лук, сушено оригано, сушен розмарин, 2 кришки леп, свеж босилек за гарнир, сол и бибер и маслиново масло. Време е за сечкање. Земете 3 големи домати и сечете ги попречно на големи кругови со дебелина од околу 2,5 см. Тие ќе бидат главната состојка на овој рецепт. Следните ги сечкаме чери доматите на половинки. Ставањето чери домати не дава контраст на вкусови. И сечкајте неколку чешниња лук на тенки парчиња. Овде користиме млад лук. Потоа пресечете главица лук на половина. Рерната загрејте на 100 степени. Земете аделимано тавата за рерна и почнете да ги редите состојките на слоеви, прво големите кругови домати, потоа пополнете ги празнините со чери домати и наредете го исечканиот лук. Расфрлајте ги сувите билки. Овде користиме розмарин и оригано. Ставете ја пресечената главица лук во тавата, зачинете со сол и бивер и прелите со обилна количина маслиново масло. Ставете ја тавата во рерна. Доматите ќе ги печеме на тиво коган час и половина на температура од 100 степени за да го извлечеме и интензивираме вкусот на доматите. Во меѓувреме, земете ги двете кришки бел леб, покрите ги со маслиново масло, истрите ги со чешне лук за вкус и подпечете ги на двете страни во грил тавата. По 90 минути извадете ги доматите од рерна. Можете да ги оставите и подолго. Време е за сервирање. Едноставно ставете ги доматите на лебот и потрудете се да има добра застапеност на сите вкусови и состојки. На крај, гарнирајте со неколку искинати листови свеж босилек. Печењето на доматите на тиво коган овозможува делот вишокот течност бавно да испарува и да го интензивира нивниот вкус, мешајќи го со другите вкусови. Оригано, розмарин, босилек и лук се совршени партнери за доматите. Зелена, бела и жолта. Тоа се вкусовите и боите на Италија начини. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријатели, споделете.